Анко, добро утро. По вторпат, новолинковско вклучување со актуелна тема, која што практично ќе даде вовет, меѓу другото, на разговорот и во студиото 5 на Македонската телевизија. Изминатиот период во онлайн просторот можевме да видиме многу реклами за здравствени препарати, кои што ги препорачува докторите, наши еминентни здравствени работници. Меѓу другото, после неколку дена и јавни личности. Еден по еден почнаа да се огласуваат и да демантираат дека тие се тие кои што ги продаваат здравствените препарати, потврдувајќи дека се работи за злоупотреба на личните податоци и фотографии за лажна продажба. Утре во предлекарската комора да го слушнеме ставот токму на оваа тема од председателката. Велам добро утро за професор доктор Калина Страдилова Гривчева. Добро утро и благодарам за позитивниот одговор за разговор во Македонија наутро, доктор Гривчева. Изминатиот период стига и преставки до лекарската комора од ваши колеги чиј имиџ се злоупотребува за продажба на здравствени препарати. Вие упативте и барање до основното јавно обвинителство и Министерството за внатрешни работи. Има ли досега одговор од институциите за ова? Ние имавме неколку барања до институциите. За сега немаме никаков одговор. Очекуваме дека ќе добиеме одговор. Ова уште пред извесно време сфативме дека нешто не е во ред. Прво почна, впрочем, имаше за таква реклама и во Фокус една репортажа. Почна со злоупотреба на нашата струка, така да што ќе се појавеше некаква фотографија на некој најдобар студент од Македонија кој добил овации за лек за простатитис, за диабет, за сето тоа. Што до некаде мене како доктор ми беше, нели, злоупотреба на струка, злоупотреба на манипулација со луѓето, дека постои таква можност да нешто што не е сериозен лек го излекува пациентот. А знаеме дека сите секогаш повеќе се склони да поедноставната варијанта од причина да негираат собствената болест. Меѓутоа, последниот период, да кажеме, може би година наназад, почна со злоупотреба прво на фотографии на колеги, а потоа и на имења и титули на колеги, со тоа што се случуваше и да се каже дека анестезиолог е кардиохирург, ортопед, травматолог, дека е оториноларинголог. Не сам без внимавање за да се злоупотреби дека препорачува лек за подобрување на уши или за прочистување на артерии. Реагиравме и навистина мислиме дека треба да се реагира. Она што е наша обврска, ние сме членки на ЗЕВА, тоа е се комори на Централна и Југоисточна Европа. И секоја година имаме годишен состанок, овој годинава беше по повод 30 години во Германија. И сите добиваме топик теми кои ќе ги реферираме према тоа кои се актуелности во сите заеднички држави и секој има обврска рапортот од собствената земја, да го каже. Јас го прикажав и она што нас не е проблем. Баш таа злоупотреба на доктори, на имиња, со цел, очигледно, да се продадат некакви продукти кои се несумнителни. За да дојде продукт у аптека на тржиште, поминува сериозни многу клинички студии, испитувања, контроли. Имаме тука државна агенција која ги контролира сите тие квалитети. Ова е на мала врата, докторот препорачал и тоа е тоа. Потикнувајќи ги колегите, она што е впечаток дека во сите земји е исто нешто, и ние се договоривме да на наредниот состанок веќе заземеме, продискутираме до кај е отидено во која земја и да заземеме заеднички став што понатака од сите наши релевантни институции заедно. Ги споменавте институциите до кои што се обративте, потребна е брза и итна реакција од причина што во ќе се дознае секако дека е лажна реклама, но во меѓувреме сериозно се руши кредибилитетот на здравствените работници. Да се руши кредибилитетот, да се манипулира со пациенти, да се злоупотребуваат нивните финанси. И да се случи да купат некаков препарат, да се сериозно се нарушува здравствената состојба со непроверен апарат.
И тука секако да упатиме апел и до гледачите, сите оние кои што апсолутно се дел од онлайн просторот и секако најдуваат во некој сегмент на овие реклами, да бидат внимателни и да не наседнуваат. Апсолутно, да. Ние сме имале случај на клиника каде што хепатит лечеле со чаеви, не онака како што е необходно, па се случувало да дојдат пациенти во многу тешка состојба и да заврши тоа лошо. Непроверени препарати, кои може да гарантира што ќе им се случи на пациентите, осим што ќе платат, тоа сигурно гарантираме дека финансиски ќе бидат оштетени, а секако мора да внимаваат. Тука имаме две работи, една е докторот, чиј углед е нарушен и цела таа работа, од друга страна е пациентот, чија состојба е изманипулирана со цел да се земат пари, не друг. Тоа е единствена цел да се изманипулираат луѓе за пари. Во студиото 5 на МТВ имаме експерт за сајбербезбедност, кој што со колегата Бранко ќе ја продолжат оваа тема. Би сакала овој разговор да го искористиме за уште едно прашање кое што е поврзано со сите случувања изминати во период во здравствениот систем. Случувања кои што сериозно ги подкопаат темелите на оној здравствен систем во кој што сите ние сериозно верувавме. Велите потребни се реформи. Од каде треба да се почне, што е приоритет во моментот, доктор Ревчев? Јас верувам во овој систем, дел сум од него и секако идејата е да се подобри, а ние како важен дел од тој здравствен систем треба да бидеме прашани, што конкретно во овој случај у овие реформи и сме прашани. Да, треба да се направат реформи, треба да се подобриме. Ние најдобро знаеме кај ни е фалинката и што треба да си подобриме. Реформите под закриво на Светска здравствена организација, чии представници доаѓа, скенира состојби и се, и на Светска банка, наше Министерство за здравство, но и комисии во кои земаат учество. Примарни доктори, Сдруженијата на примарни доктори, Лекарска комора, делот од Сдруженија, мислам делот што, сме за, што се за примарна здравствена заштита, активно учествуваат во тие првични, базични. Нели? Примарното здравство е столбот. Све друго се надградува, па се прави крошна. Сега се актуелни промени, каде што им е дозволено конечно на матичните доктори да можат да згрижуваат хронични, 4 хронични заболувања. Почнаа со препишување на лекови. Имаат замерки за тоа што праксата која ќе почнеш нешто да имплементираш, гледаш што ти фали, али тоа е веќе нешто што е кажано и се надевам дека може да се дофинализира. Наредно е да се прошират со уште болести, па да тргнеме на секундарно и терцијарно здравство се. И оваа тема да ја дискутираме за известно време во студиото 5 на МТВ, на долго и широко. Може. Благодарам многу за отворенаста за соработка и разговорот во Македонија на утро. Благодарам. На вас. Со председателката на Лекарската комора, професор доктор Калина Старделова Гривчева, отворивме темата на која што Бранко, ти и Божидар Спировски на долго и широко ќе разговарате на редниве минути. Како да се заштитиме и ние граѓаните, но и плеадата здравствени работници и јавни личности кои што секако беа злоупотребени во оваа приказна.